Olá. Gato deixa o peixe. Eve, citam direktora. Situação. Da, naravata. Kaži mi, ko je sega dođen? Хајме дојден. Кој кај? Хајме од Министерство за одбрана овие што се за Аха. нели А, луѓето оние. отидоа во инспекцијата веќе отиде Добро. во Русија и они се овде да се договориме за последните детали. Добро, види вака се. Памтиш што требаше да се договориме или не? Да, памтам. Што? Треба да има да видиме тие 200.000 за провизијата како да ги донесат, што да направат, да ги пренесат преку банка или не. Да видиме кој ќе заврши како стоката ќе кога ќе стигне кај нас и тие детали. Добро, окей. Види вака Он. сега, јас ќе отидам на кај 2-3 сат, кажемо. Јас сум Добро. сега на помен, не знам кога ќе О. завршам, или кажемо околу 2 сат, или пред да ќе опобараме, ќе му кажеме, ќе примам. Добро. А? Они се во хотелот, не е проблем. У кој хотел се? Во Бест Вестер. Добро, Што е ај, таму. ај. Е, така, во ред.